Добар ден и срдечно добре дојде во новото издание на Автомагазин. Особено задоволство ми е што можам да ве поздравам овој пат од Шпанија, во родниот град на Сеат, во Барселона. Денеска сме тука за да се соочиме со Сеат Атека, првиот спортско корисно возило кое Сеат го лансира на пазарот, благодарение на политиката на групацијата Volkswagen. Но, пред да ги видите нашите впечатоци од возењето на Сеат Атека, ве поканувам да ги видите и останатите прилози кои ги подготвивме за вас денеска. Ке имаме малку и економија, се разбира за часовниците, ке имаме доволно време, а ке имаме време и за правните совети, како и за најновите остварувања од светот на автомобилите, но и моторциклите. Уживајте, се враќаме веднаш после рекламите. Свртете нов лист и стартувајте ја најсилната емоција. Засилете ги вашите очекувања. Очекувајте активирање на сите сетила. И забрзајте кон новата инспирација. Поставете го сигурносниот појас. Полетуваме. Новиот Kia Sportage, моќно привлечен. Kia Motors, Македонија. Новиот Peugeot 2008, создаден да совлада се. Богато опремен за 175 евра месечно. Сакате да знаете како создадовме совршен сопатник за вашите авантури? Ставивме моќен мотор од 197 коњски сили, елегантен дизајн кој го позајмивме од иднината и удобност која земавме од вашата дневна соба. А замислете да може да работи и на струја. Епа може! Еве вака звучи хибридниот мотор. Возете и вие RAV4 хибрид за 29.990 евра или RAV4 дизел за 25.990 евра. На вистина му нема рамен. Toyota, always a better way. Знам дека го сакам. Но дали го заслужувам? Да ви го представуваме новиот Фокус со ST Line опрема. Возењето кое неверојатно, речиси дефинитивно го заслужувате. Ноември во срцето на љубителите на животот на две тркала е резервиран како месец во кој се одржува EICMA. Најголемиот настан од овој тип во светот секоја година привлекува околу 600.000 посетители и тоа само за 4 дена колку што трае. Нив им се тесни, дури и 280.000 квадратни метри издвоени од Миланскиот саем за оваа изложба. Сите се туткаат околу најсвежите новитети на звучните имиња од мотоиндустријата. Иако од година во година ги има се повеќе, не е тешко да се издвојат оние што ги креираат трендовите. На прво место секогаш е Дукати, кој дефинитивно предизвикува најголемо внимание во Милано. Годинава тоа беше со новиот Суперспорт кој настапува како предвесник на гамата. Опремен со двоцилиндричен мотор од 937 кубни сантиметри, предвиден е да биде спортист и истовремено да ги задоволува секојдневните потреби. Неговите 113 коњски сили и резервоарот од 16 литри се доволни за тоа, но за оние што сакаат повеќе жар е подготвена и спортската S-верзија. Неговите флуидни и атрактивни линии полни со сопствен персоналитет
сепак се само увод кон она вистинското, 1299 Суперлегера. Оваа жестока машина своето име го оправдува со тежината од само 159 килограми. Импресивната бројка е постигната со рамката, тркалата и дел од компонентите направени од јагленородни влакна. Моторот со 220 коњи му обезбедува фантастични перформанси. Фантастична му и цената, преку 80.000 евра, заради што продукцијата ќе биде лимитирана на само 500 примероци. Во Дукати тврдат дека сите веќе се продадени. Нова верзија доби и семејството на Монстер. Зад нејзината ознака 797 се крие воздушно ладениот агрегат од италијанскиот бестселер Скремблер со 75 коњски сили. За разлика од поголемиот му брат Монстер 1200, количината електроника е намалена и тенденцијата беше да се понуди моторцикл со слични возни карактеристики на Скремблер, но со поинаков дизајн. Настапот на Piaggio групата на годинешното издание на EICMA беше растргнат меѓу минатото и иднината. Минатото беше представено со серија специјални изведби лансирани по повод првите 70 години на Веспа. Додека визуелните зафати кај нив навраќаат во минатото, урбаната легенда ќе зачекори во иднината со електрична изведба. Предвиден за продажба веќе идната година, новиот модел се одликува со иновативни решенија и најдобрата достапна технологија. Италијанците ги зачуваат деталите за себе, но тврдат дека Веспа електрика ќе ги има истите карактеристики кои доведоа до деценискиот успех на малата оса. Живо беше и на спротивниот крај на понудата на најголемата европска мотогрупа. Во чест на 50 годишнината на првиот V7 модел, Moto Guzzi ја представи обновената гама на својот класичар. Наменети специјално за оние што го познаваат и сакаат, планирани се само 750 нумерирани примероци со римско 3 како додавка во ознаката. Промени се среќаваат насекаде. Моќта му е зголемена на 52 коњски сили, а нови се и инструментите. Секој детаљ е фино обработен, а максимално да се зголеми задоволството на неговите собственици. Сепак во целост се зачувани оригиналноста и автентичноста на изгледот типични за оваа мотоикона. Посовремено во својот настап, V9 семејството на Guzzi еволуираше во поглед на удобноста. Лесниот крузер V9 Roamer е наменет за возбудливи патувања, додека V9 Bobber е едноставен, но храбар, есенцијален представник на куќата од Ломбардија. Обата моторцикли се истакнуваат со исклучителен квалитет и високо ниво на завршна обработка. Слично педигре негува и британскиот Триумф. Негов главен новитет на EICMA беше Street Scrambler. Со изглед од минатото и технологија од сегашноста, овој ексклузивен мотопримерок ги има наследено главните карактеристики од своите претходници. Наменет му е трицилиндричниот Bonneville 900 мотор, познат по сервисните интервали од 16.000 км. Менувачот со рустикални 5 степени е дополнет со мноштво модерна електроника. Двојната издувна цевка на ретро изгледот му даваат современо пакување. Изложбата во Милано ќе остане запаметена и по врелиот Триумф Bonneville Bobber. Овој стилски моторцикл тешко ги напаѓа сетилата на сите што ќе му се приближат. Сосема разголен и опремен со само едно седиште, делува како да дошол од некоја алтернативна сегашност. Подсетува малку на некои славни примероци од минатото, но опремен е со технологија од утрешнината. Меѓу нив е и специјалниот режим за возење по дожд и системот за контрола на тракцијата кој се исклучува. Се со цел максимално искористување на силата на 1,5 литарскиот мотор за целосно задоволство во возењето. Настапот на Сузуки на EICMA ветува интересна мотопролет за љубителите на јапонската марка. А како тие по традиција се наклонети кон поголемите моторцикли, во фокусот на вниманието беше GSX S750. Со изглед како да е помал брат на GSX S1000, Сузуки го дефинира овој модел како перформансна улична машина. Мото Гран При наследството му е во душата, а 4-цилиндричниот агрегат модификуван за максимално искористување на сите 113 коњи. Заради порастот на популарноста на моторциклите со мала запатнина, истата филозофија е применета и кај GSX S125.
Водено ладениот едноцилиндричен агрегат со само 15 коњски сили брилијантно се вклопува во агресивниот дизајн. Тежината од 133 кг и напредната циклистика ветуваат агилност и добри маневарски својства. Впрочем, Сузуки од секогаш бил мајстор за импресионирање на помалите генерации. Авантуристички настроените своето слободно време ќе можат да го вжештат со обновената и дополнета гама на Вистром. Сега на моделите 650 и 1000 им се приклучува и малиот 250, првенствено наменет за азискиот пазар. Сите трие имаат заедничката ДНК која предизвикува да се седне и избега далеку од урбаните џунгли. Најбрзо, секако со најголемиот од нив, кој сега има 101 коњска сила. Но и најмалиот со своите 25 коњи не е за потценување. Возачите почетници се навистина исклучително чувствителна категорија во сообраќајот. Дали тоа е заради недостатокот на искуство, меѓутоа тоа се разбира не мора да значи, ама ние сите памтиме колкава еуфорија била кога сме ја добиле за прв пат возачката дозвола и сега ете мислиме дека се е дозволено и дека можеме да се вклучиме во сообраќајот рамноправно како и сите други учесници. Меѓутоа, за наша жалост, законот не го дели тоа мислење, па така имаме повеќе ограничувања кои што се предвидени доколку вие сте возач почетник. Ваквите ограничувања најпрво битно е да кажеме дека се разбира не се бесконечен временски период, тие траат само 2 години, што законот смета дека е доволен период да се оспособите и остручите и тек тогаш да стапите на ист степен или ранг со другите учесници во сообраќајот. Многу битно е тоа што на возачите почетници им се ограничува управувањето со возилото во оној најкритичен ноќен период. Како ноќен период се смета времето помеѓу 11 вечер и 5 сабајле, па така во тој случај имаме апсолутна забрана дека не смеете да го управувате возилото. Ако евентуално се одлучите да управувате возило, во тој случај мора да бидат исполнети некои дополнителни критериуми. Односно со вас морате да имате придружба. И за таа придружба повторно потребно е да бидат исполнети определени услови. И тоа се 4. Едно е лицето да биде постаро од 25 години. Второ е лицето да биде возач. Трето е да има соодветна возачка дозвола од истата категорија што имате и вие за возилото што го управувате. И се разбира четвртото да не му е изречена казна во вид на забрана за управување со моторно возило. Освен тоа, нормално не можете и да возите со која брзина сакате. Брзината градуелно се зголемува и тоа почнува од 60 км на саат на градска воžња, понатаму до 80 на отворен пат и 100 км на автопат. Покрај ова се разбира, нашиот закон дозволува, ова се однесуваше на лицата што имаат наполнети 17 години. За лицата кои што се 16 години или се сметаат како деца, важат построги ограничувања, имено за разлика од овие што беа од 11 до 5, овие се од 8 до 5, ставено им е забрана да управуваат со моторно возило, додека со нив како придружба треба да биде родителот, а не било кое лице постаро од 25 години, и секако останатите ограничувања си важат исти како што кажавме за другите возачи почетници, со тоа што овие децата што рековме 16 години и не смеат да го управуваат возилото надвор од територијата на Република Македонија. По истекот на тие 2 години кои смета за возач почетник, веќе ги исполнуваат сите критериуми да застанат рамноправно со останатите учесници во сообраќајот. Колку се сеќавате на стариот Citroen C3, а на оној пред него, веројатно слабо. Тие беа од серијата француски автомобили од минатата деценија кои лесно се забораваат. Новиот C3 пак е сушта спротивност. Со својот свеж пристап, тој здраво ќе ја стресе субкомпактната класа во која доминираат конзервативните струи. Главните ривали со право треба да бидат загрижени, а во Citroen задоволни.
Во интервјуто за нашата емисија, првата дама на Citroen Линда Джексон кажа: "Она што сакаме да направиме со новиот модел е да биде нешто поинакво, да се двои од конкуренцијата, да биде посвеж, посекси, помладешки." Ние би додале и да го врати шармот на француските автомобили, бидејќи времето на конфекција е поминато. Да бидеме докрај искрени, вакво нешто може да направи само Citroen. Марката има премногу гордо минато и се и е дозволено, а публиката го сака тоа. Да беше нечиј друг, C3 со овој дизајн ќе беше осуден на неуспех уште кога беше најавен. Тогаш се знаеше дека ќе удри по субкомпактниот сегмент со стил инспириран од C4 Cactus и сите желно очекуваа како ќе изгледа. Затоа и топчестиот преден дел со мали светла бочно од тенката маска и главните светла позиционирани под нив не представуваше изненадување. Силуетата е подпишана со надградуваните Airbump заштитни панели, а задните светла инспирирани од DS3. Со благо заоблениот покрив, сето тоа создава складна и препознатлива целина. Едноставно C3 никој не може да го помеша со ништо друго, а секој веднаш ќе знае дека се работи за Citroen. Дизајнот е само една од причините за привлечноста на C3, која е комбинација на стил, технологија и удобност. Токму последниот услов е многу важен за купувачите од оваа класа. Затоа и новиот C3 е полн се технологии лесни за употреба. Духот на C4 Cactus се огледува и од минималистичката инструмент табла, но за разлика од него C3 има конвенционални инструменти. Инсертите во боја визуелно доминираат над пластиката, додавајќи пријатно чувство во кабината. Преградите во вратите се обоени бело да бидат полесно видливи и да изгледаат подобро. Просторот на задните седишта е доволен за цело семејство. До багажникот, кој е еден од најголемите во класата, лесно се доаѓа. Димензијски C3 малку порасна, но остана под 4 метри, должина која заедно со се друго влијаеше на комодитетот на патниците. Дрскиот визуелен карактер на C3 не е пренесен на механиката. Таму се е под контрола на пристојноста. За неа се задолжени PureTech трицилиндричните бензински мотори со 68, 82 и 110 конски сили и Blue HDI дизелите со 75 и 100 коњи. Кај некои од нив купувачите ќе може да ја заменат шестстепената мануелна со автоматска трансмисија. Со новата генерација на францускиот Супер Мини, Citroen е на добар пат повторно да стане модерен бренд, но дали тој е автомобил во кој лесно може да се влюби? Пресудата ќе ја донесат купувачите, а нив со двете досегашни генерации на C3, Citroen ги собра 3,5 милиони низ целиот свет. За нивно поголемо задоволство, новиот модел ќе се нуди во 36 можни колорни комбинации со 9 нијанси на каросеријата, 3 бои на покривот и 4 дезени на внатрешноста. Седмото поколение на Volkswagen Golf започнува да го живее вториот дел од својот живот. Нема да му биде лесен, бидејќи ќе има напорна задача да исправа грешки од поблиското минато на марката. Но менаџерите од Wolfsburg се убедени дека ќе се справи со неа. Затегнувањето на брчките е благо во количина колку што се очекуваше. Исполираната каросерија сега има поостар изглед со пар нови браници, LED светла и благо еволуирана маска. Авторитетната организација на внатрешноста во целост е задржана со визуелни измени кои ја подкреваат на посовремено ниво. Заслугата за тоа главно паѓа на новата дигитална инструмент табла со екран од 12,3 инчи. Нешто помал е оној на инфозабавниот систем кој овозможува целесна конективност и контрола со гестикулации. Често слушаните зборови во денешно време, автономното возење, сега се дел од вокабуларот и на најпознатиот производ од Wolfsburg. За почеток само како полуавтономен систем со делување до 60 км на час, но и во услови на заглавен градски сообраќај. Списокот активна електроника е проширен надвор од границите на класата, а опременоста генерално збогатена. Очекувано најдлабоките зафати се во просторот за моторот. Таму сега почеток
почесно место има сосема новиот 1,5 литарски TSI мотор со 150 коњи. Деактивацијата на цилиндрите прави да биде поеколошки и поштедлив со декларирани 4,9 литри на 100 километри. Се очекува и неговата Blue Motion изведба со 130 коњи и уште помала потрошувачка. На спротивниот крај од палетата се наоѓаат двете унапредени GTI верзии на Golf со 230 и 245 коњски сили. За другите моторни варијанти, вклучително и дизелските, од Волфсбург засега нема ниту збор. Но не заборавија да споменат дека нивото на цени ќе биде задржано. Обновениот Volkswagen Golf е предводник на најголемата моделска офанзива во историјата на марката. Годинава што следи се очекуваат повеќе од 10 нови модели, а до 2020-та треба да биде обновена комплетната гама. Dear watch fans, today I would like to explain you a little bit more what is the actual work of watchmaker. And when we speak about servicing and what kind of service it's actually needed. If you have a brand new watch and your watch doesn't work correctly, there are several possibilities. First of all watches are made by a human hand, and there is a possibility of human mistakes. Be aware that when a brand new watch or watch that it's about 2 years old, it's very often that some screw is unscrewed and it's moving inside your watch. And from that on, it's coming the different cost of the repairs, because sometimes this screw can make a lot of damages moving inside your watch. Sometimes it can be just stuck in the movement and the watchmaker take it out. The biggest mistake that most of the service centers do when they have a lot of work, they just add a little bit oil without taking the movement out of the case. If someone told you that mechanical watch can be done in an hour, it's not possible. A normal automatic chronograph watch needs at least 1 day to be precise with the oiling, to be precise of the checking all the parts inside. My second example that I would like to show you today is an automatic chronograph Lemania from Breguet. The work on this watch, it's at least 2.5 days, and the watchmaker must be very precise of the work and the tools he is using. For this watch, it's absolutely forbidden to use metal tweezers, because they're gonna scratch the parts inside and the bridges, and it will destroy the value of your watch. And just a small part of this movement can start the cost of 1,000 to 3,000 Swiss francs. It depends which parts are scratched. So when we speak about repairs and the conditions of the watches, this is something that you need to be concerned. How your watch it's before you give it to the watchmaker and how you receive it after that. Our third example is an old timepiece that needs a lot of work. We can say that here we have a work at least 2 weeks, because there is a lot of parts inside who are damaged by not authorized watchmaker. This is very typical for these days, because people, they would like to take your money, but the job on the end will be to destroy your timepiece. Бидна и тоа,
После неколку години планирање, најавување, покажување студии, конечно се соочуваме со првото спортско корисно возило на SEAT, наречено Ateca. Не е тајна дека е технолошки близнак со Volkswagen Tiguan, но и со Škoda Kodiaq. Но SEAT со овој модел, со Ateca, започнува една нова етапа во своето постоење. Етапа која ќе му овозможи да биде многу по-независен во однос на централата или мајката негова Volkswagen. SEAT со Ateca сака да се наметне како еден интересен избор на спортско корисно возило кое ќе има технологијата на Volkswagen, но ќе го има и темпераментот кој е познат за шпанците. SEAT порано имаше еден слоган «Аутоемосион». Емоциите во автомобилот сака повторно да ги врати. Не со овој слоган, но сепак со технологијата, но и дизајнерските зафати кои се и емоционални, но и рационални, ќе отвори една нова страница и ново поглавје во своето постоење. Со мотори во палета од 1,4 до 2 литри, бензинци и дизели, со големи можности за комбинирање не само на моторите, туку и на менувачите, како и опременоста, Ateca ќе атакува и на македонскиот пазар. Рака на срце, таа е веќе пристигната. Но, додека не добиеме шанса да ја возиме во Македонија, да видиме што Ateca може да пружи на домашен шпански терен. Позната технологија, но непознат производ. Првото возење на Ateca побудува голем интерес кај мене затоа што очекувам од неа да има вистински шпански шарм. Колку е тоа возможно? Поставена на модуларната платформа MBQ, која е типична за групацијата Volkswagen, овоа возило може да пружи големо задоволство во возењето, но дали може да даде автономија што се однесува до вистинските посебни чувства кои секој бренд треба да го има. Да бидам искрен, ја пропуштив шансата да го возам новиот Tiguan. Исто така не можам да кажам дека сум седнал зад управувачот на Škoda Kodiaq. Ова е прво спортско корисно возило од поновата генерација на групацијата Volkswagen кое го возам. И веднаш се покажува корпоративната припадност. Робусен, тврд и извонредно прецизен. Тоа е првата оценка за чувството зад управувачот на SEAT Ateca. Ова спортско корисно возило во голема мерка треба повеќе да одговори на предизвикот на возење на асфалт околку на офроуд, иако и таа има погон на сите 4 тркало. А и динамичноста не е слаба страна на Ateca. Иако е тешка близку до 2 тона, ова спортско корисно возило поради живиот и доста динамичен мотор кој го има испод хаубата. Да повторам, тоа е 2-литарскиот TDI со 177 коњски сили, но и во спрега со автоматскиот 7-степен DSG менувач многу добро одговара на сите команди на возачот. За да се даде на акцент на спортското чувство зад управувачот, има и шалтери зад самиот управувач, па така да можете слободно да се играте со овие 7 степени на пренос. Исто така, кога повеќе ќе се напрегне каросеријата, се однесува
типично како спортско корисно возило. Самата каросерија се усукува, но не значи дека го губи контактот со подлогата или пак стабилноста. Во овој маневар што го направив пред малку се почувствува дека електронските безбедносни помагала ја работат безпрекорно својата задача. И еве, каросеријата која ќе се оптерети повеќе не одстапува од зададената траекторија, па дури и ако се промени нагло правецот на движење. Малку потврдото подпирање е заштитен знак на групацијата Volkswagen. Ова на многумина возачи и многу се допаѓа, бидејќи ви дава сосема поинакво чувство за управувачот. Ви дава чувство дека управувате по-спортски ориентиран автомобил, а не спортско корисно возило. Богатата опременост во внатрешноста, како и одличната динамичка кореспонденција на целата каросерија заедно со механичките склопови, укажуваат дека Атека има светла иднина. Светлата иднина не зависи само од нејзините возни карактеристики, односно од нејзините манири. Во голема мерка ќе зависи и од цената. Цената е релативна работа. Оно што е порелевантно е да се каже дека Атека се нуди во широка палета не само на опременост, туку и на мотори, менувачи, но и преноси на силата. Јас сум за доправувачот на изведбата со погон на сите тркала, но Атека можете да ја добиете и со погон само на предните тркала. Исто така, Атека можете да ја добиете и со нисколитражен бензински мотор, како и со потентен дизел мотор. Исто така имате на располагање автоматски менувач, како и мануелни менувачи. DSG-то со 7 степени на пренос е многу добро решение за оваа каросерија, бидејќи ви дозволува да го возите и латентно и спортски. И во двете сценарија тој многу добро се снаоѓа. Варијацијата на технологија, но и на дотераност, на бои и опременост во внатрешноста ја прави Атека атрактивна за пазарот. Дали ќе биде исто така атрактивна и за членовите на AutoBest жирито, ќе видиме, бидејќи таа е влезена во финалните 5 автомобили кои ќе се борат за титулата AutoBest за 2017 година. Атека веќе има своје деби на македонскиот пазар. Таа веќе има и внатрешна конкуренција од страна на Volkswagen Tiguan, но и ќе има наскоро и од Шкода Кодиак. Дали ќе успее Атека да се наметне со својот дизајн и со својот стил, тоа ќе покаже времето. Но таа во секој случај ќе се наметне не само со својата опременост, не само со своите технички карактеристики, туку и со добро измерената цена. Возењето на Атека е навистина интересно и ми пружи големо задоволство возењето. Особено во изведбата која возев на поголема релација. Таа се вика Excellence и навистина го оправдува своето име. Атека треба да биде достапно спортско корисно возило за поширок спектар на купувачи. На македонскиот пазар најефтината ќе почне некаде околу 25.000 евра со сите давачки, а најскапата ќе ја премине границата од 33.000 евра. За оние кои се похедонистички расположени, но и можат подлабоко да брснат во својот джеб, од се срце ја препорачувам оваа изведба. Што ја возевме, тоа е Excellence со 2-литрен TDI мотор со 177 конски сили и 7 степен DSG. И
Од се срце ви препорачувам да се сретнеме и за 7 дена на истото место и на истата фреквенција, а возбудувањата и новитетите нема да изостанат. Ви посакувам се најубаво. До гледање.